децата на улица, како жртви на агресија и насилство, со што се загрозуваат здравјето и нивните животи. Апелираме до родителите, владата, локалните власти, училиштата, политичките партии и здруженијата превентивно да делуваат и да придонесат за надминување на меѓуетничките крвопролевања, за враќање на мирот, довербата и слободата на движењето. И секако, бараме ослободување на сите инволвирани во настаните од 27. април 2017 година. Ова држава амнестија воени злосторства во 2001 година. Државата мора да продолжи да живее и понатаму. Повикуваме на семакедонско помирување и обединување, затоа што во единството е силата за обстанок на нацијата. И никогаш да не заборавиме, со сите разлики меѓу нас македонците, по род и државјанство, во сите делови на Македонија, во татковината и во светот, само Македонија е нашиот единствен заеднички именител, само Македонија е нашиот единствен заеднички содржател. Со Македонија не има, без Македонија сите заедно ке не снема. Нека Господ Бог ги благослови македонците каде и да се, да живее Македонија. Амин. И не заборавајте, за 30. септември никој не може да биде повикан на одговорност за гласање, односно негласање на референдумот. Бојкотирам значи не гласам, а не гласам затоа што сум против промена на името на државата и идентитетот на нацијата. Прашањето за промена на името и идентитетот не заслужува одговор. Така и Социјалдемократскиот сојуз на Македонија спроведе државен терор во 2004 година со слоганот «Некои прашања не заслужуваат одговор». Не смееме да легитимираме неуставен и незаконски референдум за легализација на спогодба која представува кривично дело. Да живее Македонија! Живее!